бидејќи и законот за вино е доста строг. Таму е јасно и стриктно предвидено уште од 2012 дека оние што откупуваат вино, дека мора да го исплатат последната рата до 30 април и тука имавме доста надзори. Се разбира, знаете дека добива 4 денари, па уште 4 денари за ковид мерката и тука вршевме контрола и сега сѐ уште траат тие контроли, како во поглед на тоа дали ги исполниле условите, односно дали исплатиле и како ја употребиле ковид мерката, што за прв пат со дестилати, со мешање, да речеме, на сорти, беше прв пат таков вид контрола, каде што вклучивме и експерти и имавме многу обемна и сложена работа и во тој дел. За жал, неколку винари после изгледа не успеа да платат до 30 април и тие ќе бидат согласно законот кој е прилично строг, кој не предвидува ни виша сила, ни ништо, да бидат избришани и повторно да бидат бришани кога ќе уплатат одредена сума во буџетот.